Дали знаете дека 80% од детскиот мозок се развива во првите 1000 дена од животот? Јас сум доктор Марија Ралева, детски психијатар, и ќе зборувам на тема како да го поттикнеме здравиот развој на детскиот мозок. Човечкиот мозок најинтензивно се развива во првите 3 години од животот. Детето се раѓа со изобилие на мозочни клетки кои меѓусебно се поврзуваат со огромна брзина. Вашата грижа за детето, начинот на кој вие ја воспоставувате комуникацијата со детето, начинот на кој го галите, начинот на кој го гушкате, начинот на кој му зборувате на детето, директно влијае на воспоставување на добри врски, квалитетни врски меѓу мозочните клетки, кои што понатаму се основа за развивање на неговата личност, за воспоставување доверба во себе, доверба во другите, меѓутоа низ сите оние преодни моменти на воспоставување на самоконтрола, воспоставување на регулирање на неговите телесни, емоционални состојби и, всушност, смирување, утешување. Тоа е основата на воспоставување на добри врски во мозокот, кои што траат цел живот.